Завршен е распитот на Александар Ѓурчевски, таткото на убиената 14-годишна Вања. Неколку часа давал исказ пред јавен обвинител и во основа негира дека давал детални информации за неговата ќерка, кои всушност доведоа до нејзино грмнување и убиство. Александар Ѓурчевски вчера во доцните часови беше спроведен пред истражен судија, пошто му беше одреден 48-часовен притвор. Се очекува кривична пријава со која би биле опфатени осумничените за двојното злосторство. Кривичната пријава од Министерството за внатрешни работи треба да биде адресирана до основното јавно обвинителство. Врз основа на тоа, пред истрагата ќе премине во истрага. Со тоа ќе се создаде можност за определување нови мерки, меѓу кои и одредување на 30-дневен притвор. Во истражниот затвор во Шуто Ризари, освен таткото, се наоѓаат уште тројца осумничени. Истрага досега е покрената за прво сумничиното лице, Љупчо Павлески, кој е во бегство, а за него е распишана и меѓународна потерница, определен е и 30-дневен притвор. Судија на претходна постапка при Основниот кривичен суд Скопје, постапувајќи по предлог на Основното јавно обвинителство Скопје, донеше решение со кое го прифати предлогот на обвинителството и на ЈП со прекар П од Скопје, му определи мерка притвор од 30 дена од денот на неговото пронаоѓање или лишување од слобода, а поради постоење на основите од член 165 од Законот за казнена постапка, односно опасност од бегство која ќе попречи кривичната постапка со влијание врз сведоци или ќе го повтори кривичното дело, согласно наредбата за спроведување истражна постапка, за лицето постои основано сомнение за кривичните дела убиство и предизвикување општа опасност. Останатите тројца сумничени во случајот со убиената Вања и 74-годишниот Велешанец се сами во посебни соби во затворот во Шутка, за да не се соочат со револтот на другите притвореници. Дел од нив се жалели на здравствени проблеми, но немале поголеми потешкоти, според извори на телевизија 24. Адвокатот Јанаки Митровски за телевизија 24 вели дека вина се признава исклучиво во суд, а не во полиција или пред судија на претходна постапка. Потенцира дека се ставаат на товар сериозни кривични дела и грамнувањето кое во потешка форма носи казна затвор од 4 до 20 години затвор, затоа што станува збор за малолетно лице. Ова не е 17 век, каде што можете да бидете пират, да ограбите брод и да се криете во некои зафрлени лагуни. 21 век, каде што системот на Интерпол функционира. Кога јас почнувам со работа, за многу малку дела се покренува меѓународни потерници, дали државата го одеше како трошок, сега и за неплакање издршка се пуштаат меѓународни, што е до година дена казна затвор и многу ретко кој добил затвор, се пуштаат меѓународни потерници, така да, се и тука е прашање колку ќе добија заштита и од одредени други безбедносни структури на други држави за кои што несомнено работал, тоа е моје убедување. Според надлежните, грабнувањето на 14-годишната Вања и двојното убиство настанале поради користолюбие. Вања била грабната за да се изнудат пари од незината мајка. Додека пак Велешанецот Панча Жижовски, според исказите, бил убиен заради долг од 500 евра, кон еден од осумничените.